Во следниот прилог ќе го гледаме Путец, човекот кој е виртуоз со ножиците, а него би сакал да го најавам со една многу мудра поговорка која вели: „Долга коса, краток ум.“ Јецо, прости ми што те навредив. За ништо веќе не би погрешил. Је, бе, тебе одамна не си ми дошил, видиш убаво брадиче си пуштил. Него, кога више спомнавме брадиче, знаеш ли како ќе познаеш по брада човек дали е геј или е стрејт? Ја знам, шефе, по мирисот на брадата и брковите. Ајде, срам те било, а мислев нешто друго ќе ме прашаш, па ти. Па, сакав да те прашам дали е здраво да се јаде тоа јајце од потполошка. Од јапанска потполошка, да, нема поздраво, али треба да пазиш од кого ги зимаш. Ако се добро органски хранети, да, пошто има некои тука ставаат со препечен зејтин, со едно друго и тоа се... Гледаш малиов како беше на размена у странство и како се едуцирал више. Ја на времето, да ти кажам, кога сме више кај размена, сум бил чањ, сум бил суто море, шуламина, све сум видел. Сум видел и размена на идеи, кај комшииве овдека размена на територии, размена на население. Али ова кај нас што го зборат, бе, размена на споменици. Шо да ти кажам? Глупости. И се, од кај знам јас, ако ќе даат тој друг споменик, од кај знаеш дали иде на таа бела плочица што е на плоштадата, бе? Како можеш да знаеш? Глупости е. И еве, на пример, овој што е воинот на коњ, ќе им го даеме, така? И се од другава страна, Филип и Олимпија ќе останат сами и што ќе речат после? Младите си одат, само стариве остануваат. И после вика, децава си оделе од земјата. Па таков пример им даеме, бе. Што да беше? И после, ќе видат комшииве дека така правиме и ќе речат, дај бе сега Гоце Делчев ние да го земеме, Сандански да го земеме. А зашто да го земат? Кога они више си имаат такви дупликати. Па ние у мое време, ние дупликати мењавме, не собиравме. Абе, се изнервирав сега, фризурава ќе му ја растурам на тешко. Дете, дај бе смени нешто музичи ти. И кога сме више кај размена, јас сум овие политичариве нив да ги размениме, бе, да смениме све тоа, да им ги пратиме нив таму. Е, да речеме, ако више го даваме Букефал коња, да ги набутаме у тоа низ некоја дупка, ќе ги набутаме у коња политичариве, и кој ќе ги однесеме таму у Европа, у Грчка, еден тројански коњ, така, дај га. И после кој ќе им влезат тие у Грчка, у Европа, тоа да видиш што ќе биде, не Брекзит, егзит има да биде, сине, егзит. Кој ќе им се набутаат по институции, по катастар, па тоа патни трошкови кои ќе биде, па авиони, па чуда, па... Абе, што да изборуваме? Шефе, овие ќе излагаат од иста дупка на коњот од кај шо влегле? Абе, па ти не би се понаше као Ахил, ти реков да земеш јајца од потполошка да јадеш ти. Тоа е здраво и за крв, за све, ќе видиш како ќе се ококориш. Дај пешке, дете. Еве, гледаме сега ти шо е магијава. Хоп. Е, гледај сега магија, е, гледај сега шо е размена. Хоп. Е, така бе, дај го, иди викај го Тарзан, ајде. Тарзан, ајде ти си сега, ајде.